Средното општинско училиште Љупчо Сантов на 7 мај, петок, организира отворен ден за идните средношколци, на кој ќе бидат промовирани струките и профилите за изучување во учебната 2021/22 година. Освен во постоечките струки, гимназиско образование и економско-правна и трговска струка, идните средношколци за прв пат годинава ќе имаат можност да се запишат и во профилите бизнис администратор и хемиско-лаборантски техничар, кои се дел од новиот концепт на дуално образование. Нашето училиште утре, петок, ќе организира отворен ден за сите заинтересирани ученици и родители кои ќе сакаат да се запознаат со можностите, условите и профилите кои што ќе можат да ги изберат нивните деца за продолжување на своето образование во СОУ Љупчо Сантов Кочани. Покрај претстојните профили на гимназиско образование, економско-правна и трговска струка со профилот економски техничар, имаат можност да се запишаат на уште два нови профили, бизнис администратор и хемиско-лабораториски техничар, кои се дел од дуално образование. Дуално образование значи дека учениците своите знаења и вештини ќе можат да ги стекнуваат преку практична настава. За таа цел, нашето училиште склучи меморандум за соработка со повеќе фирми кои што ќе им помогнат на учениците да ја реализираат својата практична настава. Учениците кои што ќе учат во овие две нови паралелки ќе бројат по 25 ученици и тие ќе бидат стипендирани со сума од 3500 денари 9 месеци во текот на учебната година. Поените за запишување во гимназиската и економско-правната и трговска струка и бизнис администратор се 60, додека за профилот лаборантски техничар потребни се 25 поени, додаде Димитрова. Промоцијата е дел од кампањата „Учи паметно, работи стручно“, организирана од Министерството за образование и наука. По тој повод, од училиштето ги покануваат сите деветоодделенци и нивните родители да присуствуваат на настанот и да се запознаат со можностите, условите и профилите кои ги нуди Кочанската гимназија.